Пред се им честитам на екипата на Алкалоид, нели, за фер и коректната игра, но сакам и на нашата екипа да им честитам. Покажавме машка борба цел меч и драго ми е поради тоа, бидејќи после поразот од Битола беше малце тешко, нели, да се вратиме, но се консолидиравме и решивме дека тоа поминало, мора да се бориме понатаму и дека сакаме да играме во финалето со екипата на Еврофон, така, они победи. И нормално се бориме за трофеот во Купот на Македонија. Видовме различни натпревари од оној автокоманди овој тука. Овој пат Вардар го диктираше темпото, Вардар имаше постојано предност. Што беше клучот за успехот? Па, ајде би рекол, си ја свативме сериозно задачата, не дека и тогаш не ја свативме, но едноставно можеби неколкуте меча натпревари пред тоа не опушти и секако бевме, нели, психолошки и физички истрошени, но не го земам тоа као алиби. Моравме да дадеме од себе, бидејќи ја загрозивме титулата. Бевме максимално посветени, концентрирани, мотивирани и заслуживме да победиме. Денеска 19 одбрани, на што се должи? Добра анализа или добар ден? Па, секогаш е добра анализа, пред се би издвоил одбраната, нели, кога се функционира беспрекорно, кога ќе ми биде, нели, еве, ќе кажам, ќе ни биде олесната задачата на голманите, тогаш и, нели, полесно да се спаси топка, па ете и се влегува во некоја серија каде што некогаш се издвоила, но пред се, ете, тоа би кажал дека одбраната е клучот на све, а другото е само инспирација и мотивација од тоа. За неполна недела повторно Еврофарм Пелистер, нов дуел во сабота, е твој коментар за финалето? Сигурен сум дека и они и ние го посакуваме тој Куп на Македонија. Можам да кажам дека верувам дека и од нивна и од наша страна ќе има голема борба, голема мотивираност и сигурно дека ќе одиме на победа.